По заслуга на прогресивните политики кои ги спроведува СДСМ како одговорна партија, граѓаните на нашата земја секојдневно стануваат сведоци на перманентниот раст на семејните буџети. Повеќе од очигледно е дека животниот стандард на граѓаните веќе не е на ниво од пред 3 години, кога погубните политики на режимската власт на ВМРО-ДПМНЕ ги доведе до состојба да живеат на границата на опстанок и под човечкото достоинство. Денес граѓаните живеат многу подобро од порано, што укажува на фактот дека СДСМ е на прав пат во креирањето на функционалните политики во делот на зголемување на платите. Неспорно е, денес не постои сектор во кој не е забележено значително покачување на платите на вработените. Од буквално сите сектори кои бележат раст на примањата, во оваа прилика се осврнуваме на платите во образованието и во градинките. Па така, најновото покачување на платите во основното, средното и високото образование, како и во науката, од 1 јануари е за нови 10%, со што кумулативно тоа изнесува скоро 21%, имајќи ги во предвид претходните две покачувања за само една година. Такво нешто се нема случено во последните 10 години. Големо е покачувањето на платите и во градинките. Кај воспитувачите тоа изнесува 5744 денари во нето износ, а нето платите на негователките се повисоки за 4339 денари. Во просек, покачувањето во социјалната заштита изнесува 4585 денари во нето износ. Исто така, важно е да се каже дека сите овие износи се без вкалкулиран минат труд. Постојаниот забрзан раст на платите, како и постабилната и поконкурентната економија, носат придобивки кои граѓаните сѐ повеќе ги чувствуваат.